Обезбеден е почетниот капитал за изградба на брана на Отиња. Се чека само добивање на градежната дозвола за веднаш потоа да се распише и тендерот за градба. Некаде околу 12-13 милиони денари има, затоа што ние разговаравме и со градоначалникот, треба уште определени дејствија да се случат во делот на ИЗИС за добивањето на одобрение за градба, па има тендер, меѓутоа, значи, околу 200.000 евра имаме за почеток за да почне изградбата на браната. Овие бирократски процедури кога би завршиле, би се објавил тендер, тоа би почнало некаде, претпоставувам, ако се биде во ред, август, септември, така да тие ќе бидат доволни средства за оваа година. Во моментов се чека корекција на проектот по препорака на Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија. И за најмали типови на објекти се даваат забелешки, а овде се работи за многу сериозна конструкција, многу сериозен објект, така што тие имаат свои забелешки. По тие забелешки треба да одговори градежниот факултет и тимот кој што работи на браната. Кога ќе се одобри и ќе се даде позитивно мислење на овие забелешки, веднаш потоа ќе пристапиме кон аплицирање за градежно одобрение во Министерството за транспорт и врски. Првично одобрената сума е значително помала од онаа што при носењето на буџетот беше планирана за Отиња, па логично прашање е дали државата ќе си стои на зборот и ветеното за овој проект ќе го даде. Бидејќи повеќегодишна набавка, сите средства кои што ги има државата планирано, бидејќи браната Отиња е исклучително битна и за државата и за општина Штип, ние она што сме го внесле во програмата, не само во владината, туку и во програмата на Министерството за транспорт и врски ќе биде реализирана. Инаку, од државниот буџет е предвидено изградбата на браната да се финансира со 7,5 милиони евра. Истата ќе акумулира 3 милиони метри кубни вода со можност за наводнување на 200 хектари земјоделско земјиште и зелени површини.